Денес сме овде за да одбележиме два настана, бидејќи условите тоа ни го наметнуваат. Едниот настан е почеток на академската година, односно прием на сите наши бруцуши. Додека вториот настан, кој сега почнува од 10 часот, е 5 октомври, го одбележуваме денот на учителот. Традиционално го правиме тоа десетина години уназад, меѓутоа еве сега имаме едни поинакви услови за одбележување на овој ден на учителот. И можам да ви се пофалам со тоа дека нашиот наставник, нашиот учител покажа и докажа дека може да работи во едни вакви услови како што нели се уште траа денес, работат во пандемија, успеа ја да сменат дури наставниот план и програма, да создадат еден нов амбиент, една нова слика на ученикот и сепак нели да наставата непречено да тече. Втората работа за која што јас сум горда токму на овој ден, што целиот настан, значи го организира мои студенти, значи мои ученици. Овде уште една се гледа нивната големина како на учители, значи рамо до рамо со своите професори го продолжија и во вакви услови. Организацијата на настанот, значи ја правиме заедно со Друштво на педагози. Тоа е Друштво на педагози од Македонија, меѓутоа е стационирано во Битола. Број околу 3000 членови друштвото и ќе имат излагање наставнички, повеќе истакнати наставнички кои што добили нели награди, ќе има излагање од наши професори и потоа ќе започне една дискусија, трибина за еве нештото да ги подобриме за да можат да одат понапред. Така интересот беше мал. Меѓутоа сега ова благородна професија, значи повторно е во мода, така да кажам, нели во наводници, имаме дури 110 студенти. Јас мислам дека за тоа е многу битна и атмосферата и целиот кадар кој што несебично нели работи, дава се од себе и не се чувствуваме само како факултет, како една институција за да се добие диплома, туку се чувствуваме со едно како едно семејство, го пренесуваме тоа на нашите студенти, тие и после завршувањето ни се обраќаат на нас нели за некој професионален проблем и така натаму. Ги има за жал, тоа можам да го кажам дека е за жал ни секаде ни светот, во Европа, во Америка. Имаме наши студенти, раководители на градинки во Чикаго, во Лондон и така натаму. Се надеваме дека еве ќе се подобри ситуацијата и веќе ќе ги задржиме на вистина овие прекрасни луѓе дома. Настанот кој што денеска ќе се одржи е по повод 5 октомври, светскиот ден на учителот, кој што факултетот за образовни науки традиционално го организира веќе неколку години, меѓутоа денес во услови нели на пандемија решивме тоа да го направиме со здружението на оделенски наставници од Битола, каде што свои излагања ќе има истакнати наставнички од ова здружение, каде што ќе споделат искуства, практики и вештини кои што со кои што ги реализираат нивните активности или наставни часови, меѓутоа тие практичните вештини, а ние теоретските искуства, па можеме ќе направиме некој спој, ќе размениме некои теоретски сознание кои што може би тие ќе понатаму ги инкорпорираат во нивните наставни часови. Каква е професијата учител? Веќе не е она застарено да стоиш на табла и да пишуваш, така, току што значи, какви бара нови знаења, нови вештини, нови компетенции. Сите тие компетенции ние како Факултет за образовни науки се трудиме да им ги пренесеме на нашите студенти и идни професори. Се надеваме дека ќе го вратат повторно сјајот и достоинството на професорската професија, меѓутоа и на училиштето како институција, затоа и темата е денес не случајно училиштето како огледало на општеството, бидејќи знаеме дека сите случувања и функцијата на училиштето не може како институција, ниту една институција да замени неговата функција во рамки на општеството. Новите генерации мислам дека успешно се носат со младите ученици, бидејќи секако дека тој генерацијски јас постои кај професорската фела, бидејќи секако повозрасните професори се помалку спретни, може би со технологија и потешко се справуваат со овие проблеми, меѓутоа младите верувам дека успеваат да ги контролираат овие ситуации. Сепак, нели генерацијскиот јас е видлив
кога станува збор за решавање на проблеми кои што ги тангираат и младите, меѓутоа и средните и повозрасните генерации. Како Сдружение на Оделински наставници од Македонија, да бидеме дел од денешната тркалезна маса, училиштето е гледало на обшеството. Ние како учители тука сме како практичари да ја покажеме и објасниме улогата на наставникот во училиштето, надвор од училиштето, меѓу учениците, меѓу родителите, со сите, со, како да кажам, спрема новите принципи на кои што се базира нели новата концепција, како ние успеваме во училницата да имплементираме инклузија, како да имплементираме тандем настав по физичко образование, како мултикултура. Денес ќе зборуваме за образованието, ќе зборуваме за учителите и пред се сакам да искажам една огромна благодарност до Факултетот за образовни науки Штип, што ни подаде рака како учители, а тие како факултет што продуцираат, значи што произведуваат наставници, наставен кадар, да бидеме денес партнери и соработници за подобро образование. Наша основна цел е да бидеме постојано мотивирани и да ги мотивираме учениците. Секоја нова реформа за нас се предизвикува и страв, но и нов предизвик, бидејќи сметаме дека реформата носи подобрување на воспитно-образовниот процес. Предизвиците се многу, условите во училиштата се дефинитивно различни. Ние зборуваме за училишта од рурални средини со комбинирани паралелки до училишта, нели со најсовремени услови и најопремени за работа. Меѓутоа, наставникот, посебно оделенскиот наставник, е секогаш прв во реформите и не се откажува. Значи, не се откажува секогаш за добро на учениците и ги бараме најдобрите, најпозитивните работи во секоја реформа. Но тука сме и да укажеме на сите недостатоци или последици кои што би можеле да се поправат доколку нели има место и затоа сме дојдени да говориме. Вака сега јас имав и можност да бидам обучувач на модул 1 и модул 2, така да обучив над 400 наставници од различни градови од Македонија. Имав со сите средба, значи очи во очи разговаравме за сите предизвици и проблеми. Ние во оделенска настава, искрено, најголем дел од компетенциите што ги поседува наставникот ги имаме, бидејќи од многу одамна работиме на инклузијата, на мултикултурата, меѓутоа, наставниците првен бараат она техничка поддршка, кога би ги имале сите училишта, сите можности и навремено би почнале, се уште се во тек, некои училишта веќе се опремени, тогаш би било полесно да зборуваме. Секој почеток е тежок, тука е поддршката што ја даваме ние како Сдружение на оделенски наставници, голем дел од нас учествуваме и во програмите, и во обуките, и во подготовка на учебниците, така да мислам дека ова реформа прв пат вклучи многу оделенски наставници во изработка, нели на целокупниот пакет програми. За прв пат работат многу наставници оделенски на програмите, учебници и еве држење на обуките. Значи не можеме за еден месец да кажеме колку легна. Наставниците се сепак уште, ајде ке речеме, напнати, точно, тоа е почеток. Советниците мислам дека сега со базата ке разговарат со наставниците, ке му им дадат целата поддршка. А учениците се прилагодуваат, значи малите ученици во прво одделение не знаат што е новата концепција, едноставно наставникот планира активности за учениците кои што одговарат на стандардите нели, значи кои што треба да ги усвои, а учениците треба да уживаат во активностите кои што ги подготвува наставникот. Четврто одделение малце по предизвикувачки, бидејќи нели имаме дигитални учебници, се обезбедуваат таблети, електронски табли, тој процес мислам дека ќе има време за дискутирање, бидејќи почнува, нели, малце поотежнато, затоа што работиме и со техничка опрема, се работи за подготвеност на обштините за да стартуваат. Вака недостасува многу, ние сме наставници кои што носиме од дома, значи од елементарни, оно што сметаме дека отпадок за рециклирање материјал, ние го носевме на училиште. Сега, за волја на вистината, се направија тендерски постапки, се набавија многу ресурси за прво и четврто. Поделение, еве јас како дел од тимот кој што набавуваше, значи учествуваше и кој што ги спушта нели дигиталните од дигиталната библиотека учебниците, знам дека училиштата се опремија далеку повеќе неголи тоа што имавме претходните години. Барем една позитивна страна е што уште на почеток имаме многу нови ресурси што недостасуваа со години. За жал во нашата држава почнува дури сега да се шири некоја свест дека учителот, да,
е основа на едно општество, затоа што ние сме тука во формирање на човекот. Македонскиот човек конкретно, во сите наши училишта, затоа што се оно што мисли, работи, што креира детето, го почнува баш од училиштето. Тука сме заедно со Сдруженијето на оделенски наставници, во кое што тренуваат само учителките, односно учителите, од прво до петто оделение, а тука е баш основата. Тука ние им даваме патоказ каде треба да се движат, како треба да се движат. И ние навистина треба да бидеме темел за човештвото во нашата држава. Кај ваше име и презиме? Јас сум Душица Екимовска, доаѓам од Куманово, учител сум во основното училиште Кирил и Методи во село Романовце, работам во рурална средина, имам 25 годишно искуство. Многу голема разлика има. Можам да ви кажам виднаш дека идеални услови и во градските средини нема, а камо ли да има во руралните. Меѓутоа, се прават големи, огромни напори тоа да се смени, со тоа што се прават проекти и инвестиции и во руралните средини, така да имаме училишта кои се баш добро и квалитетно опремени и со елементарни услови за работа, меѓутоа имаме за жал и запоставени рурални училишта кои што, на кои што допрва треба да се работи. Меѓутоа, јас мислам дека тие работи ќе се сменат. Подпомогнато е моето мислење од оно што сега ова година се случи со дигиталните учебници и со набавката на одредени ресурси што беа едноставно потребни за да се спроведат тие реформи од прво и до четврто одделение што требаше да се спроведат.